ВД градоначалникот на Кочани Венко Крстевски денес најави рушење на угостителските објекти од времен карактер и со кривична пријава против угостителите. Помина три месеци од огромната трагедија која што се случи во Кочани. Таа трагедија се случи во угостителски објект кој што работел надвор од сите законски прописи и стандарди. Во таа трагедија починаа 62 млади лица, а повеќе од 200 се повредени. Три месеци после таа трагедија, сѐ уште во Кочани имаме угостителски објекти кои што работат надвор од законските прописи и стандарди. Трагедијата која што се случи во Кочани е плод на институционални пропусти и корупција која што се случувала сите овие години. Во оваа прилика, сакам да известам македонската јавност дека поднесувам кривична пријава против угостители за узурпација и за бесправна градба. Од друга страна, кочанските угостители се крајно револтирани од градоначалникот и низ соопштение го обвинија за нестручност, селективност и политичка кампања. Поради ситуацијата со трагедијата во Кочани имаме намален промет, едвај опстојуваме и врзуваме крај со крај, а градоначалникот ни се заканува и со рушење. Градоначалникот не понуди ниту еден стручен аргумент со кој ќе ја оправда својата намера, а сите нас ќе не остави без егзистенција. Не е доцна за разговор и реално согледување на состојбите. Сѐ друго е голо политиканство и кампања пред изборите, стои во објавата.